Пред 81 година светот ја доживеа најтрагичната епизода во својата човекова историја, а ужасите во Треблинка не смеат да се заборават. Ваква порака од Штип беше испратена при одбележување на Холокаустот на македонските Евреи. И додека се присетуваме на ужасите од 43-та, не смееме да ја заборавиме војната во Газа, порача амбасадорката на Израел во Македонија, која побара итно ослободување на 134 заложници кои се задржани од Хамас. While there is still a war going on in Gaza, Војната во Газа сѐ уште трае и Хамас сѐ уште држи 134 заложници. Знаеме дека помеѓу нив има 19 млади жени кои во тунелите на Хамас страдаат од сексуално вознемирување и злоупотреба. Сите ние мора да дејствуваме и да повикаме на нивно ослободување и да не ги оставаме таму, бидејќи со секој изминат ден им ги загрозуваме животите. Штип секоја година им оддава почит на 543 Евреи кои живееле во градот, а ноќта помеѓу 10 и 11 март 43-та насилно биле однесени во логорот на ужасите. Еврејската заедница е нераскинлив дел од нашето минато, но и наша обврска да ја продлабочиме соработката која што ја имаме со еврејската заедница, со еврејскиот народ. Дефинитивно и во периодот кој што следи имаме обврска како град да ја вклучиме еврејската заедница заедничко во организирање на одредени културни настани кои што ги организираме како општина. Традиционално и оваа година се одржа поворката на живите, а делегацијата ги посети споменикот на депортираните Евреи и еврејските гробишта.